Опозицијската СДСМ влегува во се подлабока криза. Потребни се итни внатрепартиски реформи или може да им се случи пасокизација, предупредуваат експертите. На партијата и се закануваат фракционерски делувања од повеќе видни членови. Последен во низата е Костадин Костадинов, а одлуката на партијата да не го кандидира за нов мандат за градоначалник на Струмица го натера да го замрзне своето членство во СДСМ. Според аналитичарот Александар Ристевски, во СДСМ владее големо незадоволство, а многу членови или се повлекуваат или преминуваат во други партии. Добар дел од членството, барем тие што имаат личен интерес, поготово по младата генерација, веќе или се дистанцираат од самата политичка партија или ја менуваат страната и преоѓаат во редовите на знамно, можеби некои други политички субјекти. Дека незадоволството е повеќе од очигледно, ние гледаме еден куп функционери кои доскора биле своевиден фактор, да кажеме, во општеството и во државата, како со цинизам и со иронија се обраќаат. Во својата објава на социјалните мрежи, Костадинов упати остри критики кон раководството на партијата. Според него, изборот на друг кандидат за градоначалник на Струмица, Маријан Даскаловски, е првиот сериозен промашен чекор на новото раководство. Сагата со Костадинов трае се уште. Објави дека ќе оди како независен кандидат, па потоа се премисли. Костадинов порача дека нема намера да биде алиби за поразот на СДСМ во Струмица. Но незадоволството во СДСМ не е ново. Поранешниот градоначалник на Скопје Петре Шилегов го поздрави изборот на новото раководство и најблиските партиски соработници на Филипче со стих од песна што гласи "Дали крајот вака мириса". За лошата ситуација зборуваше и поранешниот директор на ТИРС Јован Деспотовски, кој му беше против кандидат на Филипче при изборот за председател на партијата. Но и поранешната председателка на градската организација на СДСМ во Скопје Софија Куновска. СДСМ на последните парламентарни избори доживеа пораз и освои само 18 пратеници.